Здраво, јас сум Загорка Попантовска-Андовска и ја водам Детската и младинска филмска академија при Центарот Даниел Стануевски, што популарно ја викаме Даста академија. До сега со учениците од Даста, со младите филмаџи имаме сработено многу проекти, од кои што последниот филм со наслов Кукачот беше на тема булинг. Ние го работевме пред овие актуелни случувања на тема булинг, односно врсничко насилство во Македонија, така што само ни се потврди дека сме на добар пат и имаме уште едно ново сценарио кое што би сакале да го реализираме. Булингот е дефинитивно нешто што треба да се земе во предвид, треба да се размислува на таа тема и треба да бидат освестени, особено учениците, дека тоа што се прави е многу лошо. Кога ќе се случи тоа, не можеш само да се погледнеш пак во огледалото и да се видиш исто. Некој ако ти рече идиот, ќе почнеш да размислуваш повеќе за што правиш, да кјудиш и не ја губиш таа твоја слобода. И со тоа што ја губиш таа твоја слобода, твоето размислување не е исто. И со твоето размислување што не е исто, да кажеме, ќе дадам пример час по математика, нема да можеш да се фокусираш на математиката, ќе се фокусираш на зборовите кои што ти ги има кажано некој, кои што тебе ти имаат реално повредено. Се чувствуваш како да ништо да не сакаш, бидејќи си другачи од другите. Зборувам со тие деца, ги прашувам, воопшто не ми е пријатно. Тоа не века што ме повредува, што училиштата ништо не превземаат. Например, ако едното дете на другото дете му каже нешто и детето не може да се исконтролира, одма ќе фати да го тепа. Има некои случаи каде што децата се кајат за тоа што го направиле и мислам дека и на нив ќе им остане последица од тоа. Нашиот нов филм е инспириран од еден вистински настан, кој што се случи пред неполн месец во Перт, Австралија и нормално е поврзан со темата булинг или врсничко насилство. Всушност станува збор за деца од 10 години кои што на своја соученичка се обиделе да ја го одземат животот, бесејќи ја на дрво. As if I'm dead, how am I going to be able to be a part of their, how am I going to be able to be their friend? Sorry. Сакавме да видите дека тоа навистина беше еден реален случај, а не нешто сосема измислено, поврзано со бесење практично на 10-годишно девојче од страна на нејзини соученици, но врсничкото насилство не е нешто што се случува таму некаде далеку. Напротив, видовме многу примери, односно, сега медиумите ги пренесоа тие примери поврзани со врсничко насилство и во Македонија. Сметам дека од секогаш тоа постоело и некако се третирало како детска игра. А всушност не станува збор за детска игра. Сакам да демонтирам дека девојчето е фрлено преку прозорот, а девојчето само скока. Што ќе превземат, секогаш ќе им речат на децата, јас ќе разговарам со тоа дете и ќе му кажам дека не треба така да прави или дека ќе поразговара со неговите родители или едноставно ќе го повикаат невиното дете и детето што го поттикнало тоа да се смира, тама мислам дека тоа не помага. Ние од Даста, јас и моите ученици веруваме дека уметноста може да го смени светот. Мислам дека уште поголемо влијание би имале уметничките продукти, бидејќи така тие би стигнале кон повеќе број на луѓе и би се отворила темата за разговор. Мислам дека филмот особено би можело да предизвика големо влијание и на децата што се жртви на малтретирање, бидејќи ќе знаат дека не се сами и дека ќе има некој да им помогне на нив, но исто така и возрастните да превземат нешто. Како умре? Им дозволувал да го тепат?
Закривате. Здраво, што правиш? Здраво. Го терал да се слика гол. Гол! Гол! Како? Ќе те убијам. Си бакнал некоја? Ти дала си? Од досада те зезавме. Дефинитивно се ја разбудија во нив свеста за булингот и се разберем па на жал кога го изгледа филмот, кога сватија што навистина се случува и нешто поминува едно дете. Сега во овој период кога сите гледаат филмови, гледаат во театар одат, мислам дека може да го потигне народот да не прават повеќе булинг. Веруваме дека и овој наш нов филм може да придонесе поинаку да се гледа на овие настани и едноставно што помалку врсничко насилство и што помалку булинг да се случува помеѓу децата. Сега ќе ви го раскажам во кратки црти синопсисот, односно идејата за филмот, за да процените дали вреди да се донира за ова сценарија. Во фокусот ја имаме приказната што ви ја спомнавме од Перт Австралија, но ние ќе го раскажеме преку една наставничка која што има огромна грижа на совест затоа што не превземала реални мерки да се сузбие врсничкото насилство врз девојчето, кое што сега, благодарение на тој таков игнорантски однос од страна на училиштето и наставничката, практично завршило во кома. Девојчето е во кома, соучениците се трудат да го прикријат целото тоа заедно со училиштето, дури наставничката добива отказ од работа и забрана сите да комуницираат со неа. Меѓутоа, таа одлучува по секоја цена да ја истера правдата пред очите на јавноста, но она кое што ќе ни изненади на крајот на филмот е дека од кога ќе ги пробие сите бариери и кога ќе дојде точно до вистина она што се случило за време на таа екскурзија, като знаеме дека и незината ќерка, која што е една од соученичките на девојчето, практично била вмешана во овој настан и тоа како јас и нашите ученици, како што велиме, како командант на целата акција, наоѓаме клип на кој што гледаме како ја снимаат случката со бесењето и како и незината ќерка дава инструкции. Практично ова е една античка матрица во која што, барајќи го злосторството го пронаоѓаме во себе си и треба да размислиме всушност дека можеби секој од себе си треба да тргне за нештата да бидат подобри.